Со консумација на само 400 грама овошје на ден, значително се намалува ризикот од малигни заболувања, диабет, кардиоваскуларни заболувања и дебелење. Овие болести се причинители за над 80% од смртните случаи во светот на годишно ниво. Храната може да биде и отров, и лек. Од вас зависи. Затоа направете добар избор за добро здравје. Здравјето е избор. Здрава храна, долг живот.